Водите од Кочанска река кај селото Горни Подлог, кој што се користа за наводнување на оризовите полиња во атарот на Кочанско поле, од вчера попладне се загадени со непозната материја, која на моменти водата ја прави бела и црна. Од изутринава реагираа земјоделските производители од атарот на село Горни Подлог, кои водата ја користат за сеидба на оризовата култура, како и вработени од водостопанство Брегалница. Моментално се наоѓаме на Кочанска река, кај Подлошки пат, од каде има една цевка, се испушта некоја материја црна, парчиња, не знаеме од што доваѓаат и од кое својство са. Меѓутоа, од оваа вода ние наводнуваме дел од оризовите полиња, каде што има направено сега штета на самите земјоделци и на полињата, кои се засејани со ориз. Ќе бидеме принудени да ја потргнеме оваа вода и да се траже друг дел од да се некој надополнува тие површини со ориз, односно оризовите полиња со брегалничка вода која е почиста. Меѓутоа, иста вода оде и надоле во Чишиново, така да ќе имаме проблеми со тие полиња. Треба час што поскоро да се види каква е оваа материја. При престојот на лице место можеше да се забележи енормно загадување на водите на Кочанска река, во кои се влива испустот од индустријската вода од неколку индустријски капацитети од Кочани. За случајот се известени и надлежниот овластен инспектор за животна средина во Општина Кочани, како и државниот инспектор за животна средина од Скопје. Директорот на водостопанската подружница Брегалница Кочани Никол Чогоцев нагласува дека досега не е забележана ваква појава на загадување на водите од Кочанска река, која во најголем дел се користи за полнење на нивите во делот Кочанско поле за сеидба на ориз. Очекуваат надлежните државни органи да преземат соодветни мерки за утврдување на загадувачот на водата во Кочанска река кај селото Горни Подлог.